Млекото е веќе одамна останато обврска. Требало да се исплати барем месеците април, мај и јуни, ако не повеќе, е обврска која што сме требале да исплатиме уште во 25-та. Сточарството ни е во една фаза на опаѓање, луѓево се разочарани со самата таа мерка која што беше 24-та и од 2200 апликанти беа исплатени само 800 луѓе кои што исполнуваа услов, престрог критериум. Луѓево едноставно се најдоа затечени од целава ситуација, да мерка од 24-та, заради задоцнето исплаќање, се реализираше на малтене, да кажам, 26-та, на крај на 25-та од декември, и неможноста за реакција да сите тие кои што оправдано реагираа, пак ќе кажам, оправдана е реакцијата на сточариве, не е неоправдана, затоа што не можеш да му ставиш критериум 50% да му бидат предадени во кланични капацитети, а при тоа да не му ги одбиеш нерепродуктивните грла и машките грла на говеда. Оправдана е реакцијата. Меѓутоа, па од друга страна, треба да не разберат и нас и дека нешто што е донесено во 24-та не може да се ревидира и да се донесе во програма 26-та. Едноставно е законски невозможно да се направи таков бајпас на целата оваа постапка за некоја мерка која што е 24-та, сега да се направи продукција у 26-та година.